бизнисот се движи во траекторија во која не ствара поголеми трошоци него што е потребно, дефинитивно не се инвестира. Мислам дека буџетот преживува, меѓутоа дека има големи резерви, не стекнувам таков впечаток. Треба ли да се редуцира потрошувачката? Апсолутно. И понатамошното задолжување не го гледам како најголем проблем. Што е за вас најголем проблем во моментот? Најголем проблем е да ви застане економијата. Државата од 2019 година е влезена во демографска криза, затоа што прв пат се јавува овој негативен природен прирост од околу 9500 лица во 2019 година. И населението и компаниите сакаат да ги вложат своите средства во едни стабилни и сигурни инвестиции, а во услови кога кај нас нема развиен пазар на пари и на капитал, поголем дел од населението вложувањето во недвижности го смета за сигурна инвестиција. Значи, не можеме ние да градиме ставови, механизми за да стопираме младите да одат во странство само со говори и со политики кои не се применуваат. Значи, мораме да имаме реални акциски планови како да ги задржиме. Гледајте го новото издание на Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.